Во добра состојба е водостојот на реката Брегалница според утринските мерења на долгогодишниот набљудувач Киро Маџунаров од Ново Село. Утрово нивото изнесува 68 сантиметри, што е просек за овој период од годината. Октомвриските врнежи од 84 литри на метар квадратен го зголемиле водостојот за цели 24 сантиметри. По сушните летни месеци, овој дожд донесе вистинско освежување за реката. Сепак Маџунаров вели дека годината генерално се смета за сушна. Последното мерење во 7 часот и 30 минути покажува 68 сантиме, што е некое ниво просечно за секоја година за овај период. А врнежите што беа во месец октомври, некаде 84 литри на метар квадратен, имаше покачување на водостојот од 20 и кусур сантим, 24 сантим, од 60 отиде на 84. А инаку можам да кажам дека оваа година, што се однесува до врнежите, може да речеме дека е сушна годината. Иако зборувавме некое време таму во мај месец имаше надпросечни врнежи 90 литри на метар квадратен, за покасниот период, мислам другите месеци, јуни беше 0, јули беше 6, август беше 27, септември 13 литри на метар квадратен, севкупно 46 литри на метар квадратен. Е сега, октомври, за разлика од сите тие четири месеци, октомври беше надпросечен, 84 литри на метар квадратен, што значи дека имаше некои врнежи. Но според неговите децениски мерења на реката, најсушни години досега се покажале 2000-та и 2011-та, кога врнежите биле нешто повеќе од 300 литри на метар квадратен. Најврнежлива досега е 2014-та година. Па јас ќе ви кажам најслаба која е била. 2000-та година само 310 литри на метар квадратен годишно. Истата беше 2011-та. Додека најврнежлива година која е била нешто неверојатно, 789 литри, 800 литри на метар квадратен беше 2014-та. Значи, после поплавите 2013-та Брегалница што беше, 2014-та беше најврнежлива. Имам податок од 1995 година до 2020-та. Вкупно 25 години. Значи, сега со оваа година ќе правам просек 30 години. За тие 25 години, најврнежлив месец е октомври со 59 литри на метар квадратен. Потоа следува мај со 53 и останатите помалку. Во наредните денови се најавени нови врнежи, кои според очекувањата би можеле дополнително да го зголемат водостојот на Брегалница. Од хидрометеоролошките прогнози велат дека се можни поројни дождови, особено кон викендот. Тоа според долгогодишниот набљудувач Киро Маџунаров би било добро за реката по сушниот период што ја зафати изминатите месеци. Тој секое утро внимателно го бележи нивото на водата, исто како и пред неколку децении кога започнал со мерењата. Со надежта дека и понатаму Брегалница ќе ја задржи својата мирна линија, Киро не ја пропушта ниту една зора покрај реката.